Во било кој период од годината, варено гравче или тавче гравче, традиционално, дел е од македонската трпеза. Гравчето стави се у вода, прво се заврие, измие се од тие киселини негови и после се стави да се вари. Гравче си направам тавче, риба си спржам, па си направам тавче гравче, па салатичка. Јас го ставам суво пиперка, кромит и после го правам, не зајтини, ништо, така го варам. Достапни се повеќе сорти. Ово е плиткар, а другиот ситниот е орос или бубрег, како го викаме. Значи, има и повеќе врсти, ама кај нас у глобала тие се застапени. За оброкот да биде повкусен, важно е да одберете квалитетен грав. Велат дека кога во прашање е варењето, подобар избор е така наречениот плиткар. Овај грав се вари многу брзо. Нема потреба да се долива. Нутритивната вредност на гравот е голема. Ги содржи витамините B1, B2, C, E, K и PP, а од минералите калциум, фосфор, железо и калиум. Одовде јасно е дека гравот е во огромна служба на здравјето. Го регулира холестеролот. Добар е за регулација на шеќерот во крвта, одличен е за здравјето на системот за варење, штити од рак, а особено од оној на дебелото црево. Гравот потекнува од Јужна Америка. Во светот се одгледува на околу 230 милиони хектари. Кај нас е застапен на 4500 и 5000 хектари во чист посев.